Општина Македонска Каменица во изминатиот период инвестираше во низ инфраструктурни проекти во селото Косевица, како и поврзување на Косевица со Луковица. И во наредниот период ќе се продолжи со истото темпо. Целосно ќе биде завршен патот кој што поврзува Луковица со село Косевица низ реката, кој што е веќе започнат пат, а кој што во 2018 година ќе биде целосно завршен. Покрај овој локален пат ќе работиме и на асфалтирање на локалните патишта до Мала Караджевци, Мала Горанци, до Мала Пашите, до Мала Врбаци, Паровци, локалниот пат до Бошначка Мала, како и локалниот пат до Горно Чукаревци, кој што е целосно завршен до Долно Чукаревци. Митески на трибината нагласи дека во идниот период ќе се инвестира и во реконструкција на училишната зграда и како и подобрување на водоснабдувањето во реонот на село Косевица.